Годна свеченост со доделување на плакети и благодарници и промовирање на нова веб апликација, Националниот парк Маврово го прослави значајниот јубилеј 70 години постоење. На свеченоста присуствуваа голем број гости, соработници, поддржувачи, како и личности од јавниот и од политичкиот живот. Ова е голем јубилеј за нас, што ни носи гордост и не поттикнува да продолжиме да работиме во истата насока, рече меѓу другото во своето обраќање директорот на НП Самир Ајдини. Навистина се чувствувам гордо. Гордо и достоинствено. Прво, затоа што сум жител на еден од најубавите региони во нашата држава, во нашата татковина, а потоа и дека сум прв човек на установата која што 70 години макотрпно, деноноќно и се грижи и ја зачува и ја чува сѐ уште природата. Затоа сакам сега од тука да ви посакам на сите пријатен престој тука во нашава прекрасна општина, во прекрасниот национален парк. Претседателката на Управниот одбор на Националниот парк Маврово, Смилка Тенева, осврнувајќи се на историското и природното значење на паркот, истакна дека успесите и достигнувањата се резултат на заедничките заложби на сите вработени. Оваа значајна годишница претставува можност да погледнеме наназад во минатото и да се осврнеме на почетоците, да им одадеме признание на сите достигнувања кои се остварени досега и да го продолжиме патот кон идна заштита, зачувување и унапредување на природните вредности со кои се одликува и карактеризира Националниот парк Маврово. На настанот се обрати и градоначалникот на општина Маврово и Ростуше, Медат Куртовски. Поради особените природни убавини, историското и научното значење на шумите и шумските предели, Националниот парк Маврово ги опфаќа пределите на Мавровската котлина, Горна, Долна и Мала Река и претставува најголем национален парк во нашата држава. Неговата улога во заштитата и зачувувањето на здрава и квалитетна животна средина е од огромно значење за нашата општина. Со својата природна убавина, богатиот растителен и животински свет, Националниот парк Маврово е вистински магнет за љубителите на природата. Пред присутните беше промовирана и веб апликација преку која посетителите можат да извадат влезница за Националниот парк онлајн, риболовците да добијат дозвола, планинарите да ги видат и спуштат мапите на патеките, како и други услуги. Поединци, компании и институции добија плакети за својот придонес во афирмација на Националниот парк Маврово.